Разговараме со Стефан Филиповски по завршувањето на надпреварот во Свети Николе со Овчеполе, кој заврши 0-0, еден бод за Брегалница, исто бодов имате со Детонит, кој нареденото коло гостува во Делчево. Едно сумирање за овој натпревар, што не очекува во недела? Денес игравме против добро подготвена екипа и една од конкурентите за влез во втора лига. Одигравме една главно добра утакмица. Имавме шанси, секако и ти имаа шанси, но нашата 100% шанса не ја искористивме. Се надеваме дека наредните такви шанси ќе ги искористиме. И секако сакаме да се оствариме нашата цел да влеземе во втора лига.